Ајде кон вода да ми. Мала, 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 мала ми е да. Собата е мала, ама куќа голема. Мала, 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 група педери. Овде кон вода да ми. Мала, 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 мала ми е да. Собата е мала, ама куќа голема. Ги гледам, ги гледам, ги гледам, ги гледам денешниве политичари, се имаат, бе, од пиле млеко, бе. Од ној јајца, од слон урда, од кит икра, немаат шо немаат. Пуни се ко бродови, ко пиратски бродови, ма какви бродови, бе, ко танкери се пуни. Така и трошат натанкирано. Земи плата 3000 евра, земи патни трошоци 10.000 евра, земи дневници, земи процент од тендери, земи кеш, земи аванта, земи станови, земи деловен простор, земи Ауди, дај го Аудито на комшијата, земи земјиште, дај го на жена ти, земи колбас, дај го на швалерката. Колбас, мислам, од подебелите. Ама души ненаситни се, бе. Тоа газето нивно имат со лажа 24-ка, бе. Само за зимање. Во состојба се дете од мајка да земат и мајка од дете. Како за шо имаат потреба, зависи. Возат бесни мотори, а до вчера паѓале од тротинет, носат скапи одела, а до завчера биле на рецка на тезгата кај Дудуш у шутка. Пијат 24-годишен виски, а до вчера пија брзо смртка од тезга у Ѓорче, 110 денари литар. Носат кавали патики, а до пред некое време шетаа низ мало со бели чорапи и југопластика папучи со жица врзани. А се заборавија они тоа, бе. Заборавија кога излегоа од калта у нивте, од нојот кај свињте, од лајната кај кокошките. А некои ќе речат, ние сме градски деца. Не, не, не. Вие не сте градски деца, вие сте градски лоповчиња ситни кои сега пораснале у џебои, така се натапкале, па станале лопови крупни, шо би рекле бугарите, арамии на едро. На едро крупни арамии, деме. Гледам некои ликови се утепаа, овај, пување со аута на Фейсбук, со опрема, со слободно време, со пара, додека брачните им другари се до лактови у криминал, у владеачкава структура, нели? И се мисла дека ние сме улави и ќорави, дека ако десетина пушикаровичи им прават лице со лајкови, дека тоа општата состојба, дека сите мислиме така, дека е се добро, дека никој ништо не им замера. А во превод не прават будали на очи и уши, како да не слушаме кој во кој тендер бил замешан, колку милиони со нивна помош исчезнале. А го гледаш типот без работа, ама ко у Холивуд, бе, да е глумец. Тоа е кај нашите политичари, функционери, нивните брачни другари и некои роднини од нивна блиска околина, додуша не сите. Главната карактерна особина им е дека немаат срам, или што би рекол нашиот начитен народ, немаат срам, немаат страм. Со едно големо Т. Страм или срам, сеедно, тоа е забранета категорија кај политичариве. И се гордеат што немаат срам. Тоа било шмекерски, бе, во духот на новото време, тоа било европски, левичарски, да немаш срам значело да си припадник на пупело граѓанство, кое се прима. Го прима за име, за идентитет, за јазик, за народ, за држава, за пасоши. Ама нема срам, важно го прима. Додуша може некогаш малку ќе поцрвени кој ќе го прими, знаеш, она го примеш, ако е така, овај, покрупен. А може некогаш и ќе поцрвени кој ќе најде соодветна партиска врска да заврши работа. Но генерално се тотално оперирани од срам, нели? А срамот е врзан со образот. Кој нема срам, нема ни образ. А кој нема образ, тој нема чувства, значи е бесчувствително гојдо. Значи, ако нема срам, ти си гојдо. Но не би било страшно да си гојдо во денешно време. Битно било да си, нели, говедо или стока, нели, ама пуна кеш стока. Значи, да си говедо, ама пуно кеш, тоа било битно. Со станови, со фирми, со илјадници заебани луѓе, нели, позади тебе, за ти да можеш да имаш пари. Е, се ова е резултат на една работа која што ни еден политичар ја нема дома, иако има се, нели, како едно квалитетно гојдо. Е, што е таа работа што ја нема дома ни еден политичар, а? Сега ќе ви кажам што е тоа. Абе, немаа дома огледало. Да, бе, да, да, обично големо огледало за во ходник, кај што ќе можеш да се огледаш кој си и што си и што правиш, нели? Да се видиш убаво, у целосна фигура. Па таков да те видат и децата, па убаво да те видат роднините и на крај да те видат мајка ти и татко ти, нормално, ако не се исто гујда ко тебе. Огледалото е најважниот фактор за срам, затоа што немаат огледало, немаат ни срам. Причинско-последична врска. А некои можеби и физички имаат огледало, ама бегаат од него. Затоа што знаат дека како вампири нема да си го видат својот одраз. А се вампири. Затоа што секојдневно без срам и перде му ја цицаат крвта на народот, ограбувајќи го и предавајќи ги неговите интереси, служејќи се со лаги и измами. А фуј, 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 фуј бе! Одвратно! Ми се повраќа од оваа констатација за политичарите, која за жал е супер точна и секојдневно ја чувствуваме на својата кожа. И нема да биде подобро. А ако биде, ќе го почувствувате тоа веднаш по подобрувањето. Едноставно, по продавниците за мебел низ државава ќе снема огледала. Значи, ги купиле луѓе кои сабајле навечер ќе се огледаат во нив, да видат кои се и што направиле дента. Ако одразот ги пофали, на добар пат се, а ако бегаат од него, тогаш станале како сегашниве. А на сегашниве една народна клетва: да даде горнион да им се скршат огледалата од кои се кријат. Тоа било многу добро за вакви штетници. Ќе имале некој грејс период од 7 години да се покајат. Ако преживеат. Пардон, ве молам, со песнава нејќам памет да ви солам. Наместо својот народ го одбравте Брисел и ќе го јадете за брзо, не ми е ни кисел. Не е заебанција, не е шала, таче е нивната дворска будала. Надалат Ајнштајн и груби Тесла, по три пати на ден им цица весла. Станавте политички мрши, нормално тогаш секој на фаца ќе ви сврши. Бугарија и Грција во скут ве седна, да ве прца и да ве клеца и јако ве ебна. На сотони станавте миндер кокони. На пролет, во есен, лете и зиме, им шикнавте минато, сегашност, македонско име. Место учебници на деца делите лубриканти, кога родители се бунат, за вас тропаат канти. Кажавте не на дениција и традиција, учите деца на егзактна педериција. Да не тупам, ене го 8 мај, на вашиот курварлук и педерлук му се гледа крај. До. Што народ ќе бевме у пичку матер? Од која знаеме за себе сите се плашат од нас? Како иначе да ја протолкуваме омразата која ја имаат кон нас и желбата за асимилација? Народ, еј. Еден грст народ и мизерија. 1 300 000 души сме во Македонија, македонци, и еве преку глава уште милион и кусур нека сме по светот. Е, 2 милиона нека сме. 3 милиона луѓе, ама диаспорава не се смета како домаќин што прави белја. Тоа сме ние тука, тукашниве. До нас 3 милиони Албанци од Албанија, па 2 милиони Косовари, читај пак Албанци, значи вкупно 5 милиона, па 11 милиони Грци одоздола, па 6 милиони Бугари и одгоре, како шлак на тортата, 8 милиона Срби! 30 милиони луѓе со уплав од 1 300 000 Македонци. Се прават да те снема, не признаваат јазик, нација, држава, сакаат да ти земат. Абе, те вакви сте биле, те северни, те славомакедонци, те јужносрби, те Бугари, те лево маде бричано, десно маде зараснато, те десно колено, онаа работа на точак и така натаму. Во состојба се црниот ѓавол у брачен кревет да го примат, само нас да не унесреќат. И си викаш како нормален Македонец. Шо им е бе проблем на луѓево? Шо им е тешко да кажат кој си? Ајде да соработуваме, ајде да се дружиме. Напротив, нон-стоп некоја шизофренија, некоја психичка состојба на подвоени личности кои официјално глумат, а однатре те мразат до коска. И си викаш, работава е за стручен надзор, за конзилиум, психијатри. Нормално, не може цели народи да испратиш ти на психијатар, ама ај си викаш, како тоа функционира на поединци, па да споредиме. Еве, кога имаш проблем со контрола на гневот или со омраза или едноставно си психопат, сакаш некого да уништиш, да го нема, одиш на психијатар. Или не одиш на психијатар. Не ја зимаш терапијата. Имаш проблем? Имаш кираџии во глава, во кираџии. Буби те лазат на секое место, буби, напред, назад, доле, горе. Сегде буби те лазат. Делириум тременс, нешто, психози. Ама ајде да видиме како е кога одиш на психијатар. Ке легнеш на тоа креветот. Докторов, овај, тука до тебе ке седне. И ти ке почнеш да си раскажуваш што те нервира, што ти фали, овој ти е мали, што чувствуваш, колку ги мразиш Македонците, му кажуваш на психијатар, колку ги мразам само Македонците ги мразам поише од жена ми, да. И докторов ке те праша, а да не ти направиле бе нешто тие Македонците, кога си бил мал, уште во развој, во пубертет? Да не те напучиле овие Македонци, бе, толку што ги мразиш, а? И ти ке му речеш на психијатрот, кого бе да го напучиле, мене? Да, да, а тебе, да не те напучиле Македонци, бе, толку што ги мразиш многу. Се оти сите фрустрации се, нели, од детството, ако си бил напаствуван, дај кажи си, злоупотребуван, кажи си, повреден како дете, или посесивен на мајка ти или татко ти, па оттаму ти се може денешниве фрустрации, може би не те напучиле Македонци, бе. Туку татко ти, мајка ти не ти дале да купиш сладолед во лето, кога е најжешко, па фрустрација, ова, траума. Така е, барем според Фројд, викаат психијатриве. А овие гешталт психологија, па не се многу далеку од тој концепт. И ти сега како Грк викаш, ама не ми е бе мене Македонец од татко или мајка, па да ми е фрустрација од детство. Абе, види, дечки, тебе не ти е, ке ти рече психијаторов, ама на твоите предци изгледа им е. Изгледа на овие од околу комшииве уште им држи ќутекот што го јаделе од Аце наш, големаш, и тоа како народи до ден денес им прави фрустрации, па не може да го преболат 2300 години. Аце, ки знаат како ги напучил, тамо го им дошол со фалангата, ги пучеле без престан. Абе, око не можеле да, вака ги држеле очите додека ги пучел Аце, вака ги држеле очите да не им испаднат, вака, на, ој, ги напучи, бамра, бамра, овие очи, вака ги држа да не им испаднат, тоа, Аце, мажиште. Така е, ако народот се третира како единка на психијатар. Значи, народите околу нас влечат фрустрации од кога биле мали народи, а ние, нели, ние не сме биле народ според нив, а според сите сме биле држава, а тие само биле градови, држави. Ситно, кикирики, боранија. Јаделе ќутек, бе, ко волу купус. Аце наш ги искинал ко свиња кеса. И шо е за еден ќутек 2300 години, како велат старите? Кој ќе ти дојдам таму и те пуштам низ раце, ќе ме паметиш уште 2300 години. Е, ова е тоа изгледа. Не се сеќаваат, бе, на тој ќутек. И си викаат, дај бе, згази, земи, ограби од кај знаеш, да не се повампират, па после кој ќе се расправа со нив? Нема врска што се помалку. Па и Аце беше со 40.000 војска на Гавгамела, па им еба мајка на 200.000 Персици. Чекај, чекај, чекај малку. А зошто бе Иранциве немаат фрустрации со нас? Па нели они највише го јаделе ќутекот од Аце? Го јаделе и Небања до душе. По постојат сериозни докази, научни, аргументација, дека можеби Тачев, овој Тачев, Аце ги напучил и Иранците у тоа време, кои биле Персијанци. Може имаат фрустрација Иранциве, ама си ќутат и почитуваат дека некогаш изеле ќутек. И сите што ни се нафрлаат се на нивна црна листа. Нас што ни се нафрлаат, Иранциве ги ставаат на црна листа. Не доживуваат како браќа, како иста крв, исти гени. Што е нормално, ако Аце ги напучил тогаш и нив, нели? Ај сега одете, проверете да видите кои народи се на црната листа на овие некогашните Персици. Персиците сите околу ги имаат ставено на чекирање, само нас не ни имаат ставено на нивните црни листи. Пак ќе да држи мојава теорија дека добар ќутек држи вода, ама не е работата до тоа. Александар, покрај тоа што мавал ќутек, потоа и простувал. Извини, братко, што те напучив вака јако, простено ти е. Аха, па уште бил голем фраер. Кај ги напучил, па после и жените, им ги се женел со нивните жени. Да не остане ништо ненапучено. Такви биле македонците во фалангата. Такви биле. Се да можеле, се ќе напучиле. И козите, и магарињата, и кравите, и сите ќе ги напучеле. Папагалите ќе им ги напучеле, бе. И тигрите тамо ќе им ги напучеле. А, не знам. Али имаат тигри, бе, овие тамо во Персија. Во Иран, но. Ебем ли га. Значи, се женел со нивните жени на овие што ги победил, нели, за да ја поддржи горната теорија на психијаторот, дека ние сме ги направиле. Веројатно тамо ни доаѓа нашава скромност. Знаеме дека цел свет сме го направиле, дека сите ние сме ги правеле, сите имаат македонски гени. Да, Јапанци, Кинези, Американци, Норвежани, о, Швеѓани, бе. Па тоа се, бре, абе, пљукнати македонци, и ги плави, високи тоа, плави очи. Абе, македонци, бе! Чисти. Само немам некои докази дека овој нагоре према Скандинавија тргнал со фалангава. А може тоа го кријат скандинавци, може и нив ги напучил. Само не го знае тоа историјата, го скриле тие, ги уништиле тие документи дека тамо им влегол во Осло, во Стокхолм, во Хелсинки. Е, затоа се вика и Стокхолмски синдром, ако се сеќавате на она Стокхолмски синдром, да, да, кога тие се заљубувале и во душманот, и во тој што ги окупирал, што дошол, ем ги окупирал, ем ги напучил, ем овие напучени му кажале: „А, леле, колку сме заљубени, Аце, во тебе, во твојава фаланга, а вака никој до сега не напучил.“ Да. Е, тоа е Стокхолмски синдром. А, пардон, може да се каже и СДМ-овски синдром, затоа што сега овие СДС истото го прават со нивниве окупатори и овие нашиве непријатели што нив ги држат за мадината голи бричани. Исто си ги сакаат. Овие сакаат да ги сотрат, овие си ги сакаат. Стокхолмски синдром, класичен. Ете, зашто сите ги напучивме, сите личат на нас. А ние сме најубави, нели? Не мразат, ама ние ги сакаме, бе. Повеќе ги сакаме од нас, би, Албанците, и Грците, и Бугарите, и Србите. Ги сакаме, бе, од срце ги сакаме. И покрај се тоа што ни прават. До душа, Србиве, да ви кажам, малку се сменија кон нас. Ама па, кога ќе се смени некој, да не ме мрази повеќе, ја како Македонец, тоа ми е чудно ко Србиве, што некако престанаа да не мразат последниве години. И многу така ни се раѓа некој сомнеж, зошо бе повеќе не не мразат, ние навикнати сме сите да не мразат. За нас е ненормална ситуација никој да не не мрази, некој да не не мрази. Не сум навикнат бе некој да ме сака. Тоа е македонски синдром. Не стокхолмски. Не сум навикнат некој да ме сака. Шо има лошо у тоа? Ја душманот да го сакам, тоа е нормално. Па прашање е и родената жена дали ме сака. А родените деца дали ме сакаат. Затоа, додека не мразат, радувајте се, бе, луѓе, некој ве мрази, зашо уште им држи влага тој ќотекот што го јаде од Аце наш и што ги напучи пред 2300 години. Е, кој ќе почнат да не сакаат, е, тогаш треба да ни се запалат црвените сијалички во глава, е, тогаш сме нафркале. Само еден Господ ќе знае тогаш што е причината што почнале сите да не сакаат. Тоа не е нормална ситуација, Македонците, некој да ги сака, особено не соседите. Тие 30 милиона, ние милион и 300. Абе, се осеќам ко небрусен дијамант. Е, беш ми матер, ко елмаз, де?